It's in Ohrid where Jasna Trengovska lives and works today. She is an IT engineer and an owner of a small company that provides support to startup businesses. Sokrat Manchev is a psychologist. Nearby his birth town of Strumica, he has established and is now managing a drug rehabilitation center. It is the first long-term rehab program of this kind in Macedonia. Close to Prespa Lake, Violeta Perchulovska's orchard is spread. She is an apple producer. Уште откако бев студент размислував што би правела понатаму, нели, особено со оглед на тоа што голем број програмери наоѓаат работа во странство и заминуваат од државата. Секогаш е лесно да ги спакуваш куферите и да заминеш, меѓутоа пред да го направиме тоа, сакавме да видиме што можеме да направиме овде. Пред повеќе од 20 години сфативме дека една поголема група на деца во нашиот град почнаа да имат проблем со дроги. Порано многу повеќе ги наводнувавме јаболката, ги прскавме, користевме вештачки ѓубрива. Се додека не сфативме дека тоа е штетно и за водата, и за природата, а најповеќе за езерото. Сега имаме наша организација, Стартап зона, преку која што се обидуваме да им помогнеме на младите луѓе кои што имаат свои идеи за да започнат некаков бизнис и со тоа да може да си обезбедат една пристојна живеачка на некој начин за себе и да може да, нели, да вработат и други луѓе. Најголема гордост на нашата организација е токму Codefest. Supported by Switzerland, Codefest brings to one place teams of young people with business ideas and experienced professionals. Here is where the companies of tomorrow are born, local companies which will provide jobs for local people. Она по што ние се разликуваме, успеавме на едно место да создадеме процес на рехабилитација, ресоцијализација и на него да додадеме реинтеграција. Pokrov was established through the Community Forums process, introduced with the support of Switzerland. It enables citizens to prioritize key issues for their communities and propose solutions to municipal authorities. Решение за мојот проблем со зависноста сум побарал на повеќе места. Сум бил во Москва, сум бил во Белград. Овдека наидов на идеален мир и спокој. With Swiss support, new agricultural routines have improved Prespa's lake ecological state and its resilience. Сега сите внимаваме колку вода трошиме, колку прскаме, колку користиме вештачки ѓубрива. Свесна сум за вредностите на целиот екосистем и некако повеќе уживаме во работата и во животот секако. If this wasn't happening and if this didn't exist and this behind, we would probably be somewhere totally out of the country doing something else. Штитениците кои доаѓаат овде во овој центар и да побараат помош од нас се обични луѓе како и сите ние. Сето она што ние овде го работиме е во суштина да им помогнеме да се вратат на еден нормален колосек во животот. Па езерово сме како едно. Кога бев мал, водата од езерото ја пиевме. Почна во езерото да се појавуваат во мрежите алги, али по последните година-две приметувам постепено езерото се враќа на старото ниво.